Добро, имавме лидерска средба на која што разговаравме за моменталната ситуација во државата со COVID-19 или познат кај нас како коронавирусот. Отприлика не запозна од страна на владата за какви мерки се преземаат сега, кои се препораките, кои се забраните, така што повеќе беше од информативен карактер оваа средба. Се договоривме да продолжиме доколку има потреба и во периодот кој што следи да организираме вакви средби. Истовремено политичките партии со сопствената структура во делот на здравствениот сектор може да доставуваат сопствени предлози во насока на превенција и заштита од ширење на COVID-19 вирусот. Така што, ете, една кратка средба која што повеќе би рекол беше од информативен карактер, отколку да се дебатира и да се разговара за определени политички теми. Покрај справувањето со COVID-19 вирусот, од големо значење ќе биде и за нас како држава и за граѓаните како ќе се справиме со економските последици кои што неминовно ќе дојдат после COVID-19 вирусот, затоа што врз основа на навигацијата која што доаѓа од секаде од светот, тие последици ќе бидат огромни и по светската економија. Македонија не може да биде имун на тоа што ќе се случува во светот, имајќи предвид извозната ориентација посебно од технолошко-индустријско развојните зони. Тоа ќе го почувствува и македонската економија, ќе го почувствува и буџетот, така што паралелно со справувањето со на COVID-19 вирусот потребно е сет на мерки кои што ќе ги почувствува и реалниот сектор, односно стопанските комори. Не информира дека денеска од владата ќе имаат состанок со стопанските комори, да ги видиме кои ќе бидат препораките. Тука сме и ние како најголема политичка партија исто така да дадеме сет препораки кои што ќе бидат опфатени. Прилика тоа беше темата. Дали се разгледа можноста за одложување на изборите? Не. Или изборна кампања воопшто, како ќе се Па не се разгледа таква можност. Она што го разговаравме сега да имаме преадаптирање на предизборната кампања на поинакви начини да се води таа предизборна кампања, така што немаше разговор по таа тема за евентуално одложување. Се интересирате ли во каква состојба се стоковите резерви, например, бидејќи во ваква ситуација кога се затварат граници, се забранува извоз, би требало да има некакви мерки по однос барем на стоковите резерви? Па тоа е дел од оние економски последици кои што ќе ги почувствува нашата држава. Затоа еве, ние како партија имаме определени мерки, определен план. Чекаме денеска да видиме што ќе биде тој состанок на владата со стопанските комори, да видиме сетот на мерки што ќе ги преземе, а потоа и како политичка партија ќе дадеме дополнителни предлози во насока на справување и на тој план со последиците од COVID-19 вирус. Значи не ви информираа во каква кондиција се стоковите резерви? Не падна тема на тема. Молам? Како ќе водите кампањата со оглед на новите околности? Е поочигледно дека ќе имаме алтернативен начин на водење на кампања. А како ќе правите? Па имаме начини преку социјалните медиуми, преку мас медиумите, така натаму од врата на врата, по инаков начин, по инаков пристап и така натаму. Тоа значи големите митинзи ќе бидат откажани? Па во овој момент препораките од владата се да нема собирање, односно не се препораки, сега веќе тоа од препорака прерасна во забрана, така што отприлика тука се сведува, тоа не зависи дали ние политичките партии и како ќе го водиме, тоа е едноставно забрана која што има определена одговорност. Ние морате да ги почитувате законите во оваа држава, не можете да делувате волонтаристички, се разбира. Па забрана има. Па забрана има. Се додека постои забрана, да ќе нема. Благодариме.